Добро вечер во уште едно издание на 24 анализа. Владата е подготвена, името да содржи географска одредница објави премиерот Заев. Прачува преговорите, нема да одат и не одат, мазно и лесно. Идната недела шефовите на дипломатиите на Македонија и Грција ќе се сретнат во нова рунда разговори. Во меѓувреме аеродромот и автопатот добија нови имиња. Лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски во Соединетите Американски држави и оттаму порача нашата партија е за членство во Европската унија и во НАТО. Новије, но и на други теми за тоа што и како планира опозицијската ВМРО ДПМН околу оној консензус за кој што зборуваше целиот европски врб. Вчера вечерва во 24 анализа гостин подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Идната недела шефовите на дипломатиите, нова рунда разговори. Кој е ставот на ВМРО ДПМН, некако не можеме да фатиме. Овде сте некако со властта, меѓутоа пак некој зборче ќе исклима и сваќаме дека практично како да нема консензус меѓу големите партии, помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Па, мислам дека е рано во овој момент да се зборува воопшто дали е возможен или не е возможен консензус, од две причини. Првата причина, оно колку што знаеме, процесот е далеко од финале, а невозможно е да градите било каков консензус додека нема некакво решение на масата. И второ, природно е власта да го води процесот, затоа е власт, а опозицијата да го следи. Доколку би било обратно, во тој случај би требало да се сменат и логите. Јас гледам доста коментари изминати во период. Дело мислам да видам искрено се стимулирани од владата, каде што многу почесто се бара став од ВМРО ДПМН отколку од СДСМ. Мислам дека тоа е во најмала рака еден однос и од владата кој што е некоректен, затоа што владата е таа која што го води процесот и која што ги има сите информации. Јас можам да кажам дека во овој момент ВМРО ДПМН скоро и да не е информирано за она што се случува. Тука логички би се поставило прашањето, да, но имаше една лидерска средба, точно е дека имаше лидерска средба. Добивте информации? Што информации добивте? Јас би се држал до она што го договоривме на таа лидерска средба, дека нема да одиме со детали, но можам да кажам еден сегмент кој што мислам дека ќе е интересен за јавноста, а тоа е дека она што вчера го спомена председателот на владата, дека е прифатена географска одредница, воопшто не беше дискутирано на таа лидерска средба, така што беше тотален шок и изненадување за сите нас. Добро, сега да видиме коректни до крај, владата е подготвена да прифати име со географска одредница, не дека е прифатена. Па, ако е прифатено, тогаш нема преговори. Што велат дека е подготвена, значи е подготвена. Дали ВМРО ДПМН е подготвен за географска одредница? ВМРО ДПМН има јасен став по однос на прашањето на името, јас би сакал да го кажам и да го повторам. Се состои од три дела. Првиот дел е дека секое решение по однос на прашањето за името, односно по однос на проблемот кој што Грција го има со нашето име, не смее да значи промена на уставот и не смее да значи промена на уставот со цел промена на уставното име. Вториот дел е дека било какво решение не смее да задира, односно на ниједен начин не смее да ги загрози македонскиот национален идентитет, македонскиот јазик, култура и нација. И третиот е било какво решение кое што би се донело во овој процес по однос на разликите кои што се води под покровителство на Обединетите нации, не смее да биде поддржано само од собрание или од влада, туку за истото треба да се изјасни народот на референдум и при тоа да се почитува волјата на мнозинството од оние кои што ќе гласаат. Ова е став кој што е непроменет. Па немате разлика. Она што можам дополнително да го кажам е дека ние силно поддржуваме членство на Македонија во НАТО и во Европската унија и сметаме дека тоа е пат за кој што Македонија нема алтернатива. И тука треба сме јасни. А тоа е дека евроатланската интеграција на Република Македонија нема алтернатива. И во тој дел спремни сме да работиме заедно со сите субјекти во Македонија, не само политички, туку и граѓански. Македонија ден поскоро да стане членка и од НАТО и од Европската Унија, затоа што тоа е иднината на оваа држава и таму оваа држава припаѓа. Од трите точки кои што ги наброевте, секое решение не смее да значи промена на уставот, подражувате, да не се чепка во идентитетот, било какво решение не смее да биде одлука на политичките партии, односно мора да оди на референдум. Ова е истото и СДС го вели.
Ова е став на ВМРО ДПМНЕ кој што е од некаде 2005 година навака, не променет. Значи сме го имале кога бевме опозиција, па кога бевме власт, да кажете, повторно, сте на иста линија веројатно со СДС или кога сме опозиција, има една суштинска разлика меѓу нас и СДСМ. Суштинската разлика меѓу нас и СДСМ е дека ние не ги менуваме ставовите. За разлика од СДСМ кој што доколку земеме сега да анализираме што се е било кажано во годините наназад, имало сериозна промена на ставови, но тоа се ставови на СДСМ. Ама немојте така дека и... не ги менувате ставовите, да не ве потсетам. Не, велам за поднос на ова прашање. Земете било која изјава на ВМРО ДПМНЕ не е иста. Но тоа не е, например, вие велевте дека никогаш нема да коалицирате со терористите од УЧК со ДУИ. Па не може да ве раздела 12 години. Тоа е друга тема. Ќе ви одговорам за тоа, се зборуваме за прашањето за името, но можеме да дискутираме за тоа. Не, околу промената на ставовите само зборува. Не, јас реков дека него имаме променето ставот поднос на ова прашање. Бев многу коректен кога го спомнав тоа. Но оно што сакав да го кажам е дека промената на ставовите на СДСМ поднос на прашањето за името е нивна работа, не е наша работа и мислам дека тие треба да се кажат зашто и како го прават тоа. Оно што мене ме загрижува во оваа фаза од да речеме последниве неколку дена е што прилично нетактично се влегува во целата работа. Ние треба сме свесни дека на другата страна ги имаме можеби најдобрите преговарачи во светот, односно грците се познати по тоа дека се исклучително добри трговци и знаат многу добро да преговарат. Мислам дека овој начин на поставување, поставување отворено, менување на позиции и секоја штрчање по грчката страна може да доведе до проблем. Што е сменето кај СДС? За која позиција говорите дека е сменето? Па видете вака, мислам дека последно што се да само треба да прави, односно сега треба зборуваме за владата, тука не се однесува на политичката партија. Да, зборувам за владата, да. Зборувам за СДС, мислам на владата. Значи, последно што мислам дека владата треба да прави е да трча по било какви ставови и изјави на грчкиот министер за надворешни работи или грчкиот премиер. Тие си има нивна политика, нивна стратегија и ја следат. Ние треба да имаме наша политика, наша стратегија и да ја следиме истата, затоа што во спротивно се појавуваат прашања. Еве прашањето кое што министерот за надворешни на Грција го постави пред неколку дена, тој јавно побара од нашиот премиер, односно од премиерот Заев, да каже што било договорено во Давос и да ги информира граѓаните за тоа. Ние имавме едно сообщение кое што мислам дека прилично коректно е ослика реалноста, тоа беше кажавме или да каже што е договорено, или ако не е ништо договорено, тогаш да го демантира. Јас не можам да проценам кои се мотивите на грчкиот министер за надворешни работи што го прави тоа, дали на вистина е нешто договорено или се работи за провокација. Доколку е второто, таа владата не смее да паѓа на провокација, но доколку е првото, тогаш тоа треба да е еден транспарентен процес, а не да се крие од јавноста. Затоа што на крај какво и да е решението ќе мора да излезе пред јавноста. И доколку тоа решение не добие поддршка од македонскиот народ, во тој случај тоа решение нема да може да заживе. И уште една работа која што мислам дека е очигледна, некако да се изразам вака со фудбалски речник, мислам дека владата прерано се отвори, односно прерано отиде во една офанзива, односно напад. Ќе кажам еден пример. Вие сте премиер на држава и да одите во град на соседна држава и таму да не ве пречека, ако не премиер, барем вице-премиер, мислам дека со тоа ви покажуваат каков однос према вас имаат и према државата. Говорите за прославата за нова година? Да, говорам за тоа, затоа што има стандардни правила кои што се многу јасни во меѓународните односи, како тоа изгледа кога се оди службено. Секој може да патува приватно, но тука функцијата во која што се отиде беше како председател на македонската влада. Но за нова година. Да, но да се вратам овдека и мислам дека е ова клучно. Дека да не се манипулира малку, мислам сакам, дека веќе сакам да сме јасни. Прво, ВМРО ДПМНЕ го нема променето својот став и второ, ВМРО ДПМНЕ поддржува членство на Македонија во НАТО и во Европската унија затоа што сметаме дека таа интеграција нема алтернатива. Па добро, вие своевремено велевте дека вие сте за уставното име на Република Македонија. Па и денес сме за уставното име на Република Македонија. Па тогаш зошто прифаќате еве дека географска одредница? Кој реши дека прифаќаме географска одредница? Секое решение кое што нема да значи промена на уставот. Тоа што значи Република Македонија? Може да значи Варварска Република Македонија. Ние имаме јасен став, ако сакате ќе го повторам, го кажав пред 5 минути и сметам дека било каква манипулација со овој став или лицитација на одредени решенија кои што дадат во јавноста немамо користи на процесот.
Оној кој што треба да донесе решение е владата, не опозицијата. Ајде вака да ве подсетам, во НАТО мислам дека е во НАТО многу нечесно да се очекува од опозицијата да има став пред владата да го каже својот став. Не, добро, ние говориме за прашање кое што е од национален интерес и кое што мора сите партии да го решат. Нека излезе владата со својот став, нека информира јавноста, нека не информира нас како опозиција целосно и тогаш ние ќе го кажеме нашето мислење. Се предходно тоа е или манипулација и нечесен однос кон процесот или загрозување на процесот. Ние не сакаме да бидеме изговор на било кого за било каков успех или неуспех. Зошто ВМРО-ДПМНЕ во Букурешт во 2008 година отиде со прифатено Република Македонија Скопје, ако веќе не го менувате ставот? Па јас немам информација дека тоа било така. Оставам простор дека ги немам сите информации, имајќи предвид дека тоаш бев само пратеник, но јас немам таква информација. Се надевам дека не се шегувате сега со мене. Не, ви кажувам колку информации сум имал. Во тој момент информација која што јавно бело денето, која што Лазар Елиновски официјално излезе снимка каде што видели. Лазар Елиновски не беше член на ВМРО, тоа не беше на НСДП. Колку што јас се сеќам. Да, но бевте тогаш во коалиција. Да, но не можам да говорам за луѓе кои што не биле дел од нашата политичка партија. Мислам дека не сте искрен до крај околу конзистентноста на ставовите, конкретно еве на ова прашање на името. Велите не се чеп, да не се чепка во идентитетот, колку што разбрав и Никола Димитров, македонскиот шеф на дипломатијата, јасно порача дека за идентитет, ако се зборува, тогаш ги прекинуваме преговорите. И тука сте на иста линија, колку што можам да забележим. Може ли вака да го повикам прилогот на колегата Гаврил Сирачевски, за да имаме отприлика... Само да го искоментирам да? За уште еднаш, мислам дека е многу јасно, многу е битна земност. Во овој момент, опозицијата скоро и да нема информации за оно што се случува во делот на преговорите. И мислам дека е, не може да се коментира нешто за кое што не сме информирани. Ставот наш е јасен, ги кажав трите точки. Ако ја и владата да се сложува со нашите три точки, кои што се такви од 2005 година навака, тогаш одлично сме на иста линија. Ако е различен, тогаш треба да видиме кој е ставот на владата. За жал, минатото покажало дека не се којаш оно што се зборува и се прави. Режија, ќе ве молам прилогот на колегата Гаврил Сирачевски за оно што денес го изјави премиерот Заев. Владата нема намера да преговара за уставни промени, но останува на ставот за име со географска одредница, потврди денеска премиерот Зоран Заев. Вели грчката страна има свој позиции и меѓу другото бара отварање на уставот, но Македонија има своја страна во која тоа не е тема на преговорите. Со промените на уставот од 1993 година, но и чекорите кои земјава ги превзеде, веќе покажа дека не се стреми кон иредентизам и нема потреба од дополнителни чекори освен преговорите да продолжат. Секако знаете дека дел од ставовите на Ерго Омнес во Грција е и промена на уставот во Македонија. И тоа се става и на Грција. Ние имаме наш. Значи, зборуваме за уставот. Зборувам за уставот. Македонија го промени својот устав 93-та година да ги допрецизира членовите 49 од уставот, вградувајќи амандман 2. И ние направивме голем чекор. Како земја, таа година. За да го отклониме иредентизмот. Во моментот се што правиме е да докажеме дека Македонија нема никакви аспирации територијални или било какви. Македонија нема иредентистички побуди. Македонија сака да гради пријателство. И од тој аспект не ги гледам потребите. Барањето за промена на уставот во разговорите е став на грчката позиција, пишуваа деновиви и грчките медиуми. Тие исто така го пренесоа и ставот на шефот на грчката дипломатија Козијас за подпишување на драфт верзија на меѓународен договор во кој ќе бидат опфатени сите заеднички прифатливи точки од преговорите. Премиерот Заев вели дека тоа е добра иницијатива и прифатлива, но и најави нова серија на преговори со медиаторот и преговарачките страни. Средби следуваат во февруари, сега почетокот на февруари, јас очекувам неколку, не една, времето е кратко. Треба брзо да делуваме, знаеме отприлика суштините на проблемите. Јас се надевам дека уштидната недела под раководство на Мети Јунимиц ќе се одржи состанок помеѓу 20 министри како ново ниво на преговорачкиот процес кој што е договорен. Од владата денеска, иако го потврдија ставот за име со географска одредница, сепак не прецизира на која од предлозите се однесува тоа. Во меѓувреме пак денеска британскиот дом на лордови излегоа со предлог Македонија и официјално да стане членка на НАТО и поцена да не го реши спорот со името, бидејќи тоа е добро за стабилноста во регионот и Европа. Велика Британија ќе биде организатор на овогодишниот самит на Западен Балкан, а Лондон ќе се обиде да го наметне своето влијание на регионот и да излобира членство на Македонија во НАТО и без решавање на спорот. Николовски, горе-доле, можеме да констатираме дека сте на иста линија или? Па ви кажав, делата ќе говорат повеќе од зборовите. Да видиме какви ќе бидат делата.
грчките медиуми шпекулираат со многу имиња. Партијата како партија, опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, разговара на оваа тема? Па, ВМРО-ДПМНЕ е сериозна политичка партија, никојаш не разговара и не гради... Бидејќи бевте повикани на лидерска средба, веројатно веќе и горе-доле ги гледате со кои имиња се шпекулира, дури додека вие бевте на власт имаше, тие имиња се вратија Горна, Нова, Демократска, ако не се лажам, во ваше време постоеше. Па, како што ви кажав, ние не можеме да градиме ставови на нашата политичка партија врз основа на шпекулации, особено не шпекулации во грчки медиуми, за кои што многу често се покажува дека имаат одредена намена, односно одредена тенденција и цел, и не секогаш таа е добра и не секогаш користи во подобрување на односите помеѓу двете држави, така што мислам дека ти е крајно несериозно ВМРО-ДПМНЕ да гради такви ставови врз основа на шпекулации кои што ги има во грчките медиуми. Ако владата е подготвена за име со географска одредница, на што е подготвена ВМРО-ДПМНЕ? Па тука би сакал да искоментирам нешто. Мислам дека кога го кажа тоа вчера премиерот, некако се обрати во множина, односно во име на сите македонски граѓани, сметам дека тоа некоректно, особено во услови кога и ние, а слушаме и владата, вели дека е подготвена ова прашање да оди на референдум. Така што мислам дека за ставот на граѓаните ќе можеме да зборуваме само прво доколку има решение и второ откако ќе ги видиме резултатите на референдумот. Предходно мислам дека нити ние, нити СДСМ, нити било која друга политичка партија имаме право да зборуваме во името на граѓаните за вакво прашање, доколку, повторувам, нашата влада и владата на Грција успеат да најдат договор, треба да си го каже своето мислење народот на референдум. Пак го вратиме од околу на околу муабетот. Зошто сакате да се амнестирате, не да се амнестирате, да избегате од оваа приказна? Зошто е невозможно четирите или двете најголеми македонски партии, кои што имаат најмногу гласачи, да најдат консензус по ова прашање? Ова го прашам од едноставна причина што целиот европски и светски врв е јасен дека Македонија во НАТО да, и во Европската Унија, но се знае како. Ние не внесуваме проблеми со соседите, морате да го решите проблемот со име. Немам чувство дека ВМРО-ДПМНЕ на било кој начин избегнува да игра својата улога како опозиција, но ВМРО-ДПМНЕ е опозиција. Не, јас говорам дали е возможно Мицковски и Заев да кажат да ова се наши линии. Дали е возможно да видиме таква слика во Македонија? Па мислам дека во овој момент владата го води процесот сама. Во ниједен момент владата не е... кажала дека процесот планира да го води на било кој друг начин. Тоа е во ред, тие се влада и можат да се го водат процесот како што мислат. Кога ќе имаме финално решение, ние ќе можеме да го кажеме нашиот став. Она што се обидувам да го кажам уште од самиот почеток на емисијата е дека во секоја држава има власт и опозиција. Одговорноста за водењето на државата и за носењето и на лесни и на тешки одлуки е кај владата, не може да е кај опозицијата. Опозицијата може одредени одлуки и политики на владата да ги критикува или да ги подржува. За да можеме ние по однос на оваа одлука да се изјасниме, треба прво владата да има донесена одлука, односно да има договор. Во моментов нема договор. Така што било што би кажале, би било една предпоставка, а таа предпоставка нема да користи никому, затоа што не знаеме дали ќе соодветствува со реалноста. И мислам дека ова е максимум што ние можеме како опозиција да кажеме во овој момент. Знаете зашто ове прашувам? Затоа што имавме изјава од вашиот лидер Христијан Мицкоски, кој што беше упатена и до Ципрас и до Заев, во рете момци продолжите понатаму, ве охрабрувам да најдете решение. Па добро решение за спорот за името, мислам дека никој во Македонија не мисли дека не треба да се најде од сериозните политички фактори. Може би има и некои помали политички фактори кои што мисла поинаку, но и ВМРО и СДСМ сакаат да најдат решение. Впрочем, овој проблем не е од вчера, овој проблем е некаде од 1993 година и различни влади се обидувале да најдат решение. За жал, не успеале да најдат решение. Нема причина да не се даде шанса и на оваа влада да најде решение. Дали ќе најде или не решение, ќе видиме. И доколку најде решение, ќе видиме какво е тоа решение. Доколку е лошо тоа решение, секако дека ние нема да го подржиме, а доколку тоа решение не е подржано од граѓаните, секако дека тоа решение нема да заживе и обратно. Им замерувате на владата за офанзивата, ако добро ве разбрав, дека премногу, како фудбалски се изразивте со фудбалски жаргон, премногу офанзивно отворено влегува во цела оваа приказна, отворено се отворија премногу, можеби тука е шанса да се даде гол. Па ќе видиме. Или? Тоа е нивна тактика, не е наша. Очигледно
решија сами да. Вие сте за подефанзивна тактика да се браниме? Па јас сум секогаш за тоа да се штитат своите интереси. А еден од начините да ги штитите своите интереси е да играте своја игра, а не да играте според провокациите или играта која што ви ја наметнува во случајов еве фудбалски ако се изразуваме противникот. Значи на средина или дефанзива, не ве разбрав. Која играта на ВМРО да помене? Па без разлика дали вие кога бевте на власт како игравте? Без разлика дали ти е. Вие игравте уште поофанзивно. Без разлика дали ти е на аеродром, на автопат, на све. Вие без разлика дали ти е на средина. Со клизачи дури. Дефанзивно или офанзивно, за таа тактика е добро да не знае другата страна. Доколку сакаме успех. Тоа е правило. Мислите спортивната страна. Да не знае тактиката. Тоа е едно од основни правила, оние кои што знаат добро како се преговара, тоа многу добро го знаат. Па добро, играце ви се отворија, ако гледате така. Па не би рекол, мислам дека грците многу попаметно ја водат работата и дека повеќе одат на провокација отколку на било како суштинско отварање. Но тоа е само мој впечаток. Мицковски е во Вашингтон, приоритети се членство во НАТО и во Европската унија и стратешко сојузништво со Соединетите Американски држави. НАТО е клучен стоп и сега знаеме како е НАТО, како се стигнува до НАТО. Да, сметам дека е вонредно значајна посетата на претседателот на партијата на Соединетите Американски држави. Ние секогаш сме градиле и како политичка партија во минатото и ВМРО како организација и кога била забранувана и кога не била забранувана, секогаш градела еден партнерски однос со Соединетите Американски држави и ги сметаме Соединетите Американски држави за најголем пријател и партнер и на Република Македонија и на ВМРО ДПМНЕ. Секогаш нашите погледи биле свртени таму и не случајно една од првите посети на новиот претседател на партијата е токму на Соединетите Американски држави, а првата воопшто работна посета на новото раководство на ВМРО ДПМНЕ беше на Брисел и тоа не беше случајно. Сакавме да испратиме јасна порака дека Скопје треба да стигне во Брисел, односно Македонија треба да стигне и во НАТО и во Европската унија и тоа беше символиката која што сакавме да покажеме при таа прва посета. Знаете, имавме средби на највисоко возможно ниво што може една политичка партија да ги има и со комесарот Могерини, и со комесарот Хан, со претседателот на Европската народна партија Жозеф Дол, генералниот секретар Испориц и неколку европратеници. Сметаме дека е вонредно значено во МРДПМН да има блиска соработка со меѓународната заедница и со партнерите и секако да го да работи на подобрување и одржување на својот имиџ помеѓу нив, презентирајќи ги своите политики и ставови. Тие некогаш ќе се исти со ставовите на нашите партнери, некогаш ќе се разликуваат, кога ќе се исти, ќе сме многу сретни, кога ќе се разликуваат, ќе се обидеме да ги објасниме нашите ставови и да ги наметнеме, така што ова е една политика која што ќе ја продолжиме и во периодот кој што доаѓа. Во тие средби со меѓународните официјални лица, со меѓународните државници, се зборува за името, за спорот со Грција? На тие средби сега дека се зборува за сето оно што е актуелно во Македонија и сметам дека ВМРО да помане исклучително корисно за Република Македонија, се обидува да се заложи, да лобира, така да се изразам, Македонија да стане член и на НАТО и на Европската унија. Не забравите дека Европската народна партија, партијата на која што припаѓа ВМРО ДПМН, е најголемата партија во Европа, која што е целото раководство на Европската унија и претседателот на комисијата Јункер и претседателот на Европскиот совет Туск. Тука се најзначајните премиери во Европа, така што ние се обидуваме помеѓу нашите сестрински партии секогаш да лобираме Република Македонија да стане членка и на НАТО и на Европската унија. Без разлика што во овој момент сме во опозиција, сметаме дека е тоа од национален интерес и дека е патриотски да оправиме тоа. Не ви прашав дали зборувате за спорот за името. Тоа инаку зборуваме за истите тие сестрински партии кои што за малку ќе ви исклучија. Па јас немам таква информација, тоа беше само медиумска спекулација, нема ни еден документ кој што пишува во таква работа. И нити една изјава од Европската народна партија која што е танасок. Тоа беа медиумски спекулации, не од вашиот медиум, од одредени други медиуми кои што има некоја цел во тоа време, ама времето ги демантира. Добро, имаше и изјави од одредени луѓе. Ако можете да ми цитирате, би сакал да ги скоментирам, од никој официјален представник на Европската народна партија немало таква изјава. Па добро, резултатот во вашата партија покажува дека практично веројатно имало епилог. Кој резултат? Па, например, го сменивте Никола Груевски. Па, прво, ние не го сменивме Никола Груевски. Никола Груевски се даде оставка од претседател на политичката партија ВМРО ДПМНЕ.
и тоа ставката ја образложи на ниеден начин, ставката не беше поврзана со нашите сестрински партии, туку беше поврзана со тоа како тој ги чувствува состојбите внатре во МРДПМ. Се согласите ли дека во тие 10 години, дека поприлично, кога се го обвинувате за нарушен, дека државата не ја води добра надворешната политика, дека водевте поприлично отворена политика и вие, меѓутоа на клизачи, дека поприлично бевте на, ја доведовте држава во ситуација да сме крајно изолирана држава. Видете, јас многу отворено зборував за овие работи откако бев избран и еве ќе делот ја ставите и повторам и тука. ВМРО-ДПМНЕ во тој период додека беше на власт имаше и добри потези и грешки. Добрите потези треба да ги продолжиме, грешките мора да ги исправаме. Доколку не ги исправиме грешките, тогаш не можеме да се надеваме дека повторно партијата може да се врати да ја води државата, тоа е прочем и цел на секоја голема политичка партија. Така што сите оние кои што биле слаби моменти или грешки на ВМРО-ДПМНЕ, ние ќе гледаме во иднина да не ги повториме. Секако, кога се носат одлуки, одлуки се носат врз основа на проценката која што се прави во тој момент, од некоја временска дистанца, секако дека тие можат да се ценат дали биле добри или лоши, но сакам да бидат убедени оние кои што не гледаат, дека ние сериозно работиме на анализа на и грешките, и добрите работи, добрите ќе продолжат, а грешките ќе бидат исправани. И, впрочем, тоа го покажуваме и во овие скоро месеци, нешто месеци, недела две, како ново раководство на партијата. Ќе ме вратам малку подосна на она што е ВМРО-ДПМНЕ. Денеска, за да го заокружам делот за и околу името, бидејќи вчера имавме и стратегијата дека Европа ги отвора вратите за Западен Балкан. Ако дојде до договор, карикирам, хипотетички помеѓу Македонија и Грција, бидејќи сите така и навиваат и странците, каде што несомнено ќе мора да ја повикаат и вас на нова лидерска среда. И доколку ви изнесе владата која што преговара неколку имиња на маса. Да кажеме, Република Македонија, Вардарска Република Македонија, бидејќи географска одредница, се обидувам да се држам до тие имиња кои што циркулираат во јавност. Вардарска Република Македонија или Република Вардарска Македонија, Северна Република Македонија, Република Северна Македонија, Република во заграда Скопје Македонија или Република Македонија Скопје. Што е најприфатливо за ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ? Ако добиете вакви три предлози. Сметам. Знам дека ќе ми кажете дека да, кој и да биде треба да го ставиме на референдум, меѓутоа кое е најприфатливо? Вие невозможно е во вашата партија да не разговарате. Сигурно имате информации. Неслучајно е Мицковски во Соединените Американски држави, сигурно има информации. Ќе ви одговорам. Сметам дека е несериозно да ВМРО-ДПМНЕ како опозиција одговори на ова прашање пред владата да одговори. Во овој момент ние немаме одговор од владата подносно ова прашање, уште помалку имаме одговор од владата дали било какво решение би било прифатено од другата страна, затоа што имаме и друга страна со која што преговараме. Така што јас повторувам, ВМРО-ДПМНЕ ќе каже свој став, позитивен или негативен, само и кога ќе има конечен договор, доколку има, помеѓу Македонија и Грција. Се претходно тоа е одговорност на владата, не е одговорност на ВМРО-ДПМНЕ, односно процесот го води министерот за надворешни работи и председателот на владата, тие го водат, тие треба да се го водат процесот. И сметам дека дури и нивна на некој начин корист е доколку решиле на овој начин да го водат процесот, да се го водат на тој начин, ние не сакаме на ниједен начин да се мешаме во тоа. Така што да видиме дали и што ќе договорат и врз основа на тоа ВМРО-ДПМНЕ ќе го каже својот став. Доколку решението е во рамки на трите постулати кои што ги има ВМРО-ДПМНЕ, ќе е ставот еден, доколку е надворот овие три постулати, секако дека ќе е друг, но никој не смее да се игра со македонските национални интереси, на тоа ВМРО-ДПМНЕ секако дека силно ќе се спротистави доколку има таква работа. Доколку па нема таква работа, тоа е друга ситуација. Ова е терен каде што најдобро ВМРО-ДПМНЕ пливал и тоа е она за која што велат лесно е да ја префрлите одговорноста. Не говориме ние за... А ВМРО-ДПМНЕ имаш одговорноста додека беше на власт. Не говорам за минимална плата, сама, говорим за... Сада сама е на власт. Не говорам за минимална плата, говорам за... Карикирам. Не говорам за обичен закон, говорам за прашање кое што... кое што зависи на некој начин јас видите, на Македонија. Јас ве разбирам и вас и јавноста дека има голем интерес за ова прашање, особено голем интерес по однос на тоа како би се поставило ВМРО-ДПМНЕ. Но ВМРО-ДПМНЕ е опозиција, друг ја води оваа држава. Седа Сама и Заев ја водат оваа држава. Тие се тие кои што ја носат одговорноста за оваа работа.
ВМРО ДПМН може да го каже својот став, повторувам, само доколку и ако има решение и нормално тоа решение мора да оди на референдум. Се додатно од ова не одговара на било која опозиционна партија. Кога сме биле на власт, сме носили одговорноста, кога ќе бидеме на власт повторно ќе носим одговорноста и сум сигурен дека на многу подобар начин ќе ја водиме и државата и надворешната политика. Добро, вие кога бевте на власт исто велевте дека и опозицијата има своја одговорност да учествува во собранието. Апсолутно. Например. Апсолутно. Пак ќе прашам. Ако владата е подготвена името да содржи географска одредница, дали ВМРО е подготвена да името содржи географска одредница во овие преговори? ВМРО да помане. Сега не ми ги цитирате трите прашања. Па морам да ви ги повторам затоа што исти прашања ми поставувате, ја морам да исти начин да ги поставам истите прашања затоа што јас можам истите одговори да ги прочитам. Јас ќе ви го поставам исто во прашање додека не го добивам одговор. Нема да добиете различен одговор од овој кој што. Дали ВМРО е подготвено името да содржи географска одредница? Ви повторувам, нема да добиете различен одговор од тој кој што е став на партијата. А тоа е ВМРО ДПМН е против промена на уставот, со цел промена на уставното име, кое што не значи промена на уставот за идентитетот и било какво решение не смее да биде одлука на партиите, туку треба да одиме референдум. Точно, тоа е ставот на ВМРО. Тоа значи дека подржувате географска одредница? Тоа значи дека повторно ќе одговорам исто на прашањето затоа што трети пат истото ми го поставувате. Не, ја 10 пати можам да го поставам исто прашање. Затоа прашам дали ВМРО како најголема опозицијска партија подржува име со географска одредница? Вие знаете, сега ние можеме да манипулираме до утре са ваја. Вие многу добро знаете дека решението за спорот за името веќе не финишираме, ја тоа зема поприлично голема офанзива. Имаше лидерска средба, каде што бевте вие, вашата партија, председателот на државата беа и другите лидери. Затоа прашувам, вие мора да имате изградено консензус сите политички партии. Па на крајот ќе оставите на нас граѓаните ние да одлучиме. Јас ве прашувам вие како партија, дали подржувате име со географска одредница? Кога веќе зајав ги отвори картите, не знам зошто ВМРО тактизира. ВМРО ДПМН не подржува промена на уставот, со цел промена на уставното име. Подиректно до ова, како да ви кажам. Значи вие сте само за Република Македонија. Точно. Па како сакате да влеземе во НАТО и во Европската унија? Има преговори, владата ги води тие преговори, вие... кога ќе ги завршат тие преговори. Ти може да паднат, власта е менлива, може да падне утре да дојде ВМРО ДПМН. Во овој момент, нема валја да слушаме нови политички бомби, каде што гледаме како Антонио Милошевски со Груевски со Мијалков договараат промена на името. Не, не ви сакал. Не знам зашто, зашто не бегате сакал нешто кое што... Не да коментирам разговори кои што се нелегално стекнати, но во овој момент оваа држава се вика Република Македонија и треба да остане да се вика Република Македонија. Тоа е ставот на ВМРО ДПМН. Се кое што е во процесот кој што се води во рамките на Обединетите нации, секогаш го водела власта и владата и сега го води власта и владата, ние немаме посуштински информации што, како и зошто е договорено или ќе се договара, кога ќе имаме и кога ќе има конечно решение, ние ќе го кажеме нашиот став по однос на овој дел на разговори кои што се водат под покритие. Ова значи вие не се согласувате, ако владата е подготвена името да содржи географска одредница, вие не се согласувате во старт. Затоа што вие велите ние сме за уставното име. Треба, Република Македонија. Треба да видиме што ќе содржи пакетот. Пакетот не е само име, има многу сегменти. Треба да видиме, па кога ќе видиме конечно и целосно решение, ќе можеме да дајме одговор. Одговорот ќе се базира во овие три точки кои што ги дадовте, така? Па значи пак доаѓаме до тоа дека вие би можеле да прифатите нешто. Кога вие веќе преговарате, кога сте седнал. Тоа е ваше толкување. Дали ВМРО ДПМН кога беше на власт преговараше за спорот за името? Во однос на спорот за името преговарале сите влади од 1990 година до денес. Дали ВМРО ДПМН додека бевте на власт преговаравте се? Апсолутно. Имаше преговарач. И што преговарате? Па треба да ги прашате преговарачите. Јас не бев запознат во тој момент со содржината на преговорите. А мислам дека не е фер право вакви одговори. Не, мислам дека е многу коректно. Јас бев пратеник во тој момент. Мислам дека не е коректно. Во тие денови. Не е коректно во крајна мера, затоа што се создава онај манипулативен дел. Ако сте седнеле да преговарате, што правите? Треба да ги прашате, треба ги прашате преговарачите. Па не, добро е министрите за надворешно. Кога некој ќе седне да преговара, што прави? Преговара или? Апсолутно. Тоа што значи? Се разговара за разликите кои што ги имаме. Добро, тоа што значи? Соверција. Тоа значи дека треба да има отстапка, така? Добро. Тоа значи дека уставно име не може Република Македонија. Па тоа дека се бара решение за спор со името. Вие така толкувате, јас не мислам дека треба да се промени уставот. Па зашто преговаравте тогаш? Па може да имате преговори и за нешто што не значи промена на уставот. Не ми го вратите сега прашањето, јас не говорам за промена на уставот, јас говорам за името. Оставете го за идентитетот, не верувам дека има некој кој што ќе каже да, за идентитетот, никој не преговара. Добро, гледам се, обидувате да излечете од мене нешто што не би го кажал.
И мислам дека јас мојот став го кажам многу јасно, а и на нашата да политичка партија. Затоа што мислам дека се обидувате да манипулирате многу суштинско, многу директно, на една суштинска тема. Многу директно, конкретно и искрено. Не конкретно вие, говорам партијата. Одговорноста е на владата, одговорноста е на владата. Точно, одговорноста е на владата. Јас затоа опозицијата да биде одговорност. Ма не велам дека ќе биде одговорноста на опозицијата. Во ниту еден момент не реков дека ќе биде одговорноста на опозицијата. Јас само ве прашувам, кога вие бевте на власт и кога преговаравте, самиот збор преговори што значи? Шим сте седнале да преговарате, значи мора да правите некакви отстапки. Точно, и ме прашавте за детали. Зашто седнувате да преговарате? Не преговарам и готово. Ме прашавте за детали за кои што јас најискрено ви одговорив. Дека немам информации. Добро, како? Ви велам политички бомби, вие велите тоа се нелегално стекнати бомби. Значи, ви велам Груевски рекол со Република Македонија, Скопје прифати во Букурешт, вие велите тоа каже Лазе Леновски. Јас ви велам дека европските десници... Мислам дека е нечесно од мене да ги лажам македонските граѓани. Па не, јас велам европската десница... И да кажам дека знам нешто што не знам. Јас ви кажувам оно што го знам. И коментирам оно што го знам. Од денот на избор на ова раководство на ВМРО ДПМНЕ, мислам дека ги знам најголем дел од политиките на партијата, можам да ги коментирам. Во претходниот дел, во делот на собранието и таму каде што сум работел како пратеник, исто така можам да коментирам. За процеси кои што не ги знам, мислам дека е нечесно да... За малку што не отидовте амбасадор. Добро. Во таа насока невозможно е сега ние овде сега да се правиме како наивни, како јас не знам. Не е работа на македонски амбасадор во Брисел да води разговори во однос на името, тоа го води овластен преговарач. Видете како манипулирате повторно. Добро, вие мислите дека манипулирам, ја мислам дека само манипулирате со мене, манипулирате се, обидувате да одбегнете во однос амбасадорот. Каде јас кажав дека амбасадорот го минува. Па рекосте дека сте се подготвувале за амбасадорот. Се подготвувавте за амбасадорот, тоа не значи дека не сте се подготвувале со информации, така? Што ќе правите во Брисел? Нема да одите на прошетка, сигурно собирате информации. Затоа што сум секогаш искрен и директен, ќе ви одговорам дека во рамки на моите подготовки кои што беа целосно завршени, знаете на кој начин тоа заврши, и во рамки на подготовките кои што ги воде во Министерството за надворешни работи и во рамки на другите институции, никогаш никој не ме информирал за разговорите кои што се водат во рамки на Обединетите нации, и има причина зашто е тоа така, затоа што се водат во рамки на Обединетите нации, а јас бев избран да бидам амбасадор во Европската унија. И исто така кажав и стојам позади тоа дека за Република Македонија најкорисно е процесот да остане во рамките на Обединетите нации. Затоа што доколку процесот излезе надвор од рамката на Обединетите нации, губитникот секогаш ќе е Македонија, затоа што во секоја друга организација или во секој друг однос Грција заради својата објективна сила тие е доминантна во однос на Македонија. И сега е доминантна, но колку толку Обединетите нации успеваат да дадат каков таков баланс по однос на ова прашање и од корисна Македонија да процесот остане во рамките на Обединетите нации. Па тоа е 25 години во рамките на Обединетите нации. Да, но имаше одредени најави во изминати недели и месеци дека може да излезе. Јас мислам дека е конструктивно да кажам дека е добро да остане во рамките на Обединетите нации. На пример, со што е добро да остане во рамките на Обединетите нации, кога 25 години не дава резултат во Обединетите нации. Затоа што и територијално, и по број на жители, и економски, и воено, Грција е далеку посилна од Македонија. Понатака, Грција е полноправен член на Европската унија, Македонија не е. Грција е полноправен член на НАТО, Македонија не е. И веќе ние тој притисок и уцена од Грција го чувствуваме. Доколку префрлите да разговорите се водат само билатерално или се водат во рамки на некоја од овие организации, во тој случај Македонија е сигурен 100%-тен губитник. Не случајно е одбран форматот во Обединетите нации, каде што полноправен член е и Грција, и Македонија. Не случајно има резолуција на Советот за безбедност во која што се дефинира рамката. И не случајно овој процес е под директно покровителство на Генералниот секретар на Обединетите нации, затоа што да не заборавиме, специјалниот пратеник Метју Нимиц е специјален пратеник на првиот човек на Обединетите нации, на генералниот секретар. И јас сметам дека тоа е добра рамка која што треба да остане. Не, ако една таква рамка гледаш дека 25 години не дава никаков резултат, зошто мислите дека е толку страшно и дека Македонија би изгубила доколку влезе во директни преговори? Ми кажав, затоа што нема подобра рамка и затоа што во секоја друга рамка Македонија ќе е губитник. Ама откаде знаете, сега велите, не сум информиран, сега велите, знам. Не, многу точно ги знам рамките и многу добро ги познавам меѓународните организации. За тоа сум се школувал, за тоа имам одредени познавања и сметам дека подобра рамка од рамка во Обединетите нации нема. Сега ми водите по книга како или? И по книга и во практика. И по тоа што знаете? Да. Добро. Ајде сега да видиме што знаете. Ајде, од почеток повторно, што знаете сега? Поред.
Па не, дека велите, предходно ми велевте дека јас не знам ништо. Сега ве прашувам што знаете во делот на решение на спор за името. Не, сега вие манипулирате со прашањето, мислам дека е некоректно. Како манипулирам со прашањето? Па јас многу директно ви одговорив. Може да ви поставите повторно. Јас ќе се повторам, бидејќи сите прашања, цела емисија ќе потрошиме за ова. Не, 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 ја потрошуваме цела емисија. Имаме. Јас ќе ви давам исти одговори, спремен сум да ви ги давам до крајот на емисијата истите одговори и ќе завршиме емисијата. Не, нема да ја завршиме, имаме уште прашања и за ВМРО, нема проблем. Стојам на располагање да ги одговорам сите, затоа дојдов. Зошто Мицковски отиде во Соединетите Американски држави кога еве 10 не 10 години, меѓутоа 8 години бевте на нош со Соединетите Американски држави. Еве на пример, дали знаете? Кој бил на нош со Соединетите Американски држави, Република Македонија или ВМРО-ДПМНЕ? Можеби моја мана што не ги извадив тонските парчиња пред Државната изборна комисија на тоа што го велеше вашиот претходен председател Никола Груевски на јона поврзано со Соединетите Американски држави. Па јас... Немојте да ни се мешате во внатрешните работи. Пораки упатени до амбасадорот Джес Бейли. Така, еве ќе го земам тоа како моја мана што не ги извадив за да ве потсетам бидејќи има неколку работи. Прво ВМРО-ДПМН кажав гледа свој партнер во Соединетите Американски држави. Второ, од кога? Од секогаш. Кажав, па дури зашто и во периоди кога била забранувана во поранешна Југославија и тогашниот систем. Нема јас да ве вратам, јас ќе ве вратам во декември, нема многу да ве вратам. Во декември никогаш кога немало изјава од ВМРО-ДПМН против Соединетите Американски држави. Против Соединетите Американски држави, ВМРО-ДПМНЕ никогаш не дало изјава. Вие на вистина се шегувате со мене? Го споменавте поранешниот председател на партијата и поранешниот премиер. Не, на вистина се шегувате со мене. Не, јас со фактиот. Ги знаете изјавите пред Државната изборна комисија. Ти знам многу добро. И во... Некоректно е однесувањето. Во тие изјави, никогаш не беа споменати Соединетите Американски држави. Но, ќе кажам еден друг факт, а тоа е дека последната државна посета на предходниот председател на владата беше токму на Соединетите Американски држави кај подпредседателот на Соединетите Американски држави. Појасна ориентација тоа на ВМРО-ДПМНЕ нема. Посетата беше неколку дена пред согласно пржинскиот договор да си поднесе оставка. Така што мислам дека нема појасна. Стварно на вистина заборавивте и гледате што дека говориш... една од првите посети на новиот председател на партијата е точно на Соединетите Американски држави. На вистина заборавивте што говореше Грузски пред Државната изборна комисија. Многу добро знам што било кажано. Во однос на Соединетите Американски држави, никогаш против таа држава ВМРО-ДПМНЕ нема кажано ништо што е негативно за таа држава. Добро, да не го поставувам јас истите прашања за да не ме обвините дека манипулирам. ВМРО е единствена сега? ВМРО-ДПМНЕ има различни... Добро на други теми, затоа што навистина ќе немам време да изговам, а ги добивам трите одговори. Ви го разбрав прашањето. ВМРО-ДПМНЕ има различни мислења и тоа е богатство за партијата. Ние го стимулираме. От кога се отворивте вака, господин Николовски? Па еве, ние сме ново раководство на оваа партија, која што ги кажува своите ставови. Ние го стимулираме различните мислења. Сакаме да отвориме партијата, да ја демократизираме. Во таа насока ќе се случат и промени на партискиот статут, кои што ќе значат една по-голема улога на членовите на партијата. И сметам дека е тоа богатство кое што треба да го негуваме и да го имаме и во иднината. Зошто бевте затворени толку време? Па тоа се прашања кои што мислам дека јас не можам најсоветно да ги... Смеевте на СДС дека Црвенковски султан партија станавте бетер од нив, со Груевски. Ваша констатација е тоа, но мислам дека ние сега треба да гледаме во иднината, не во минатото, тоа што било, било. ВМРО-ДПМНЕ не случајно е во опозиција, има причини зашто сме во опозиција. И, како што кажав, ние треба добрите работи да ги проложиме, но исто така и да учиме грешките. Онаму каде што сме правиле грешки, не смееме да ги повторуваме во иднината, затоа што ако ги повторувате грешките, не можете да имате успех. Ние многу сериозно се посветуваме на таа работа. Сепак, мислам дека треба ни се даде и време. Председател на партијата е председател... не цели два месеци, новото раководство е ново раководство не цели месец и пол, така што мислам дека треба ни се остави еден простор од барем 5 до 6 месеци да покажеме што е нашиот концепт и да го реализираме, не само да го покажеме. Од сега 5 до 6 месеци за да не ве прашувам од сега 5 до 6 месеци. Купно да бидам директен и коректен. Груевски дојде во партијата? Па треба да го прашате него, јас не сум го видел. Него, како да го прашам него? Па, веројатно треба... Вие сте подпредседател, веројатно знаете кој влегува кај него. Мијалков дојде во партијата? Па не, јас не водам евиденција кој влегува и кој не влегува во партијата. Можам да ви кажам, и тоа не е работа на подпредседател на партијата, можам да ви кажам
Што ја знам, јас господинот Груевски не сум го видел во партијата од како си се случи конгрес. Го консултирате за некакви совети? За она што добро го прави? Па во овој момент сме немале таков состанок, не исклучувам дека ќе имаме во иднина. Мијалков доаѓа во партијата? Исто така не сум го видел. Јанкуловска? По долго време. Исто така не сум го видел. Милија Некијски? Исто така. Не, ве прашувам, знаете зашто? Затоа што тоа е оној кој што вие побаравте 5 до 6 месеци, многу коректно за да се покажете како дека дуваат нови ветришта во ВМРО ДПМР. Ве прашувам од аспект на тоа дека ги знаете сите оние спекулации кои што се појавуваат дека практично е Груевски оној кој што владее во позадина на партијата. Да, го слушам тоа. Затоа ве прашувам дали доаѓа во партијата. Да, ти го говорам. Го слушам тоа и го слушам. Мислам дека има извор целата работа. Дел е во владеачката партија, дел е во одредени други структури. И мислам дека се сака да се направи една паралела со период кога Црвенковски беше во СДСМ, но она што можам да ви кажам е дека после конгресот поранешниот председател на партијата не се меша на ниједен начин во носењето на одлуките на новото раководство. Мислите на Груевски, така? Да. Европската унија го препозна напредокот на Македонија на патот кон членството и во Унијата и во НАТО. Чиста препорака, така гласеше и изјавата и на Могерини, ако не се лажем, и на Хан, и на Жбогар. Ова значи дека прилично бајаги изминати ве 10 години сте погрешили со вашите политики или греша? Јас имав... Затоа што бихме заробени на некој начин, условно кажем. Имав чест да утрово имаме средба со амбасадорот на Европската унија во Македонија, господин Жбогар. Ни беше презентирана стратегијата за проширување со земјите од Западен Балкан. Извештајот за Македонија ќе дојде во април, па тоа ќе можеме да го коментираме. Ова е само стратегијата која што се однесува на сите држави. Ние поздравуваме стратегијата. Сметаме дека е одличен документ, дека документ кој што го носи Европската унија и кој што дава сериозен поттик на Западен Балкан, затоа што јас тоа и го искоментирав. Оваа комисија започна со ставот во 2014 година, која беше избрана, дека во рамки на незиниот мандат нема да има проширување. И веројатно тоа ќе е така, но тоа испрати еден негативен сигнал кон сите земји од Западен Балкан, затоа што падна ентузијазмот за реформи и падна воопшто желбата, зборувам за сите земји од Западен Балкан, да се обидуваат да се приближат кон Европската унија, која од таму добивате директен одговор, ние не планираме да ве примиме во нашиот клуб. Сега ова е веќе радикална промена, на позитивно, каде што јасно се кажува дека земјите од Западен Балкан ќе станат членови, при што се даваат и одредени одредници. За тие две кои што преговараат, тоа е Србија и Црна Гора, се дава рок 2025. За сите останати се вели од моментот кога ќе почнат преговори, тие врз основа на, еве да употребам нивни јазик, врз основа на мерит системот, односно да преведам за нашите граѓани, врз основа на постигнувањата на секоја држава, индивидуално ќе се цени. Така што теоретски ако Македонија започне преговори ова или следната година, ако добро напредува преговорите, не е исклучено да стане членка на Европската унија и пред Србија и пред Црна Гора, што јас би сакал да се случи и силно верувам дека е возможно да се случи. Така што би сакал да го поздравам овој документ и сметам дека е едно од најпозитивните работи што го има направено Европската унија. Сега ова е на пофалба на власта или? Не, ова е пофалба на Европската комисија. Во однос на власта ќе дискутираме во април кога ќе стигне извештајот на Европската комисија за Македонија, ќе го видиме. Има власта придонес во ова што влеговме во стратегијата, затоа што бевме доведени во прашање дали воопшто ќе не споменат во стратегијата. Мислам дека стратегијата не е поврзана со ниједна политичка структура никаде на Балканот. Се работи за една визија. Доколку подлабок кога навлезете во неа, јас ја прочитав целата денес, ќе видите дека се даваат едни сериозни задачи за земјите. Не се оди земја по земја, туку генерално се дадени задачите. Се однесуваат во многу области и верувајте има многу работа за секоја земја. Дури одредени структури во рамки на Европската комисија говорат дека како се поставени критериумите е невозможно со ова темпо на реформи кое што го има во моментов во земјите од Западен Балкан да се стигне 2025 година. И токму тоа е идејата на стратегијата, а тоа е да се направи еден буст, односно да се направи потик за сите влади во целиот регион да почнат повеќе да работат по однос на ова прашање. Јас се надевам дека ова ќе е потик и за нашата влада да работи повеќе во овој дел и да стигне и да може да ги реализираме соништата на
на многу генерации да станеме членка на Европската унија. Во тој дел морам да со жалење искоментирам дека амбициозниот план 369 се помалку се споменува. Има застој во одредени други области, но како што кажав, за тоа би сакал да коментирам во април кога ќе добиеме специјален извештај за Македонија. Так. Може да повикам реклами, па во вториот дел да се вратиме со она што како ВМРО ќе делува во собранието и малку економски теми ако не е. Реклами па се враќаме назад. Добро дојдовте назад со 24 анализа. Мој гостин, подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Застанавме кај ВМРО околу единството. 10 пратенички групи. Како сега ќе функционирате во собранието? Го надминавте тоа, ќе функционирате како една пратеничка група? Како размислувате, во која насок? Ние размислуваме во две насоки во однос на тој дел. Прво, знаете дека ВМРО ДПМН решија се врати во работата на собранието во делот кој што се однесува на законот за јазиците. Но исто така корисно е ВМРО ДПМН да има своја активност во собранието. За жал, ВМРО ДПМН се сочува со една ситуација со која што ни една друга политичка партија не се сочила од осамостојувањето на државата до денес, а тоа е 6 пратеници, актуелни пратеници, да бидат во притвор под едно смешно обвинение за тероризам. Така што тоа ја става партијата во една многу деликатна позиција на сериозен политички притисок кој што и се врши од власта. Ние затоа сме ВМРО, сме спремни да го издржиме тој политички притисок и го издржуваме. Па добро, и вие исто тоа правевте на Бучковски, што правевте? Па, кога го земавте имунитетот? Па немало пратеници од СДСМ во притвор никогаш. Но јасна ни е целта на СДСМ овдека, јасно ни е што сака да направат. А зашто СДСМ? Сметам дека СДСМ одредува притвор или? Затоа што мислам дека има, ќе бидам директно влијание во одредувањето на притвор на пратениците и формален и неформален. Формален затоа што изгласаја да се укине имунитетот, а неформален имаме вака сериозни сомнежи дека сериозно влијаат врз судството и обвинителството да се определи и да се продолжува мерката притвор за пратениците. Мислам дека имаат една многу погрешна тактика. Ние не случајно се викаме ВМРО и сме издржали да и полошо ќе го издржиме и ова и повторно тие ќе излезат губитници од оваа работа. Не, тоа малку пречи тоа кога се обидувате да го узурпирате она зборче ВМРО.
Па ние сме ВМРО ДПМНЕ. Што... Да. Па не, не знам кој не е ВМРО. Ја можете ДПМНЕ да бидете, меѓутоа ВМРО ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ. Веројатно секој е ВМРО во Македонија. Дури имаш и предлог од СДС, ако не се лажам, дека сите се ВМРО во една собранска говорница. Вие кога ВМРО ДПМНЕ одредуваше притвори, одредуваше ВМРО ДПМНЕ или судството? Еве на Лјубо Бошковски да кажам, на пример. Треба сме јасни за неколку работи. Прво, сметам дека состојбата во судството и во обвинителството во Република Македонија не е на едно завидно ниво. Зошто молчите? Еве ќе ви одговорам. И сметам дека во изминати периоди секогаш може да се најдат забелешки во однос на делот како функционирало судството и обвинителството. И најдобар лек за ова, ја секогаш сакам да гледам напред, е Македонија, сега ќе речете се вратиме на прашањето за името, е Македонија да почне преговори со Европската унија, затоа што кога ќе почне преговори. Ние сакаме прво, да влеземе во НАТО, господин Николски, за да не се повтори поранешното владење на вашиот претходник Груевски. Не, видете, треба тука да знаат граѓаните. Членството на НАТО значи многу помалку стандарди отколку членството во Европската унија. Да, ама значи сигурност. Тоа да. Апсолутно. Но не сакам да навредувам одредени држави да ги кажувам кои држави се членки на НАТО, ќе видите дека стандардите не се баш невисоки таму. Но членството во Европската унија е веќе едно ново ниво на стандарди. Првите две поглавја кои што се отвараат во преговори се 23 и 24, се однесуваат на владење на правото и правосудниот систем. Да. Правилото е на медиуми и на изразување. Дури не ги затворите овие две, не продолжувате понатак. Што значи дека ние теоретски ако почнеме преговори годинава, следните година и пол само на тоа тие. Имате работим... представа, извинете, што ќе видам малку дрзо колку ги наказивте тие поглавија 23 и 24? Па не гледам како јасно ги наказил тие поглавија 23 и 24. Ама не го сваќате лично, ја кажув, ви говорам со вас како човек кој што дојде од паранешна владеачка гарнитура. Па можеме да... Оно што вие го говорите сега дека СДС затвара пратеници, не знам што, имате од прилика представа што се случуваше кога бевте на власт? Љубе Бошковски, Вилја Рамковски, да не ги редам. Видете вака. Калдрама, што ја знам, милион случаи. Тоа се посебни случаи за кои што јас не би сакал да коментирам, затоа што се водилот на една друга власт. И мислам дека е најпогрешно и ќе се демонтирам сами од себе, да пред една минута велам дека власта и опозицијата не треба да влие на судството и обвинителството, да после една минута да коментирам со што и јас ќе влијам. Но, повторувам, ВМРО ДПМНЕ за своите грешки, цената си ја плати. И ВМРО ДПМНЕ сега работи на тоа да не ги повторува своите грешки. Но поентата на секоја нова власт е да биде подобра од претходната. А која е цената што не сте на власт, така? Па тоа е најголема цена што можете во политика да ја платите. А прашите на нас ние што изгубивме? Например, 10 години во неповрат. Добро, тоа е ваше лично чувство. Има некои други граѓани кои што мислат дека не изгубиле 10 години. Кој друго? Па добри 450.000 луѓе кои што гласаа за ВМРО ДПМНЕ. Па ви ги спорија и тие 450.000. Кој добил? Па јас не сум видел ни еден сериозен извештај на било која релевантна меѓународна институција која што спорил избори во 2006, 2008, 2011 или 2014 година. 2014 ви ги спорија? Затоа е спореше, ги спореше опозицијата, не ги спореше ни еден меѓународен. Они отпустет што се носеат и авиа меѓународна релевантна институција е Freedom House, Репортери без граници. Има две меѓународни релевантни институции за мониторинг на избори. Едната е ОДИХР, другата е ОДИХР, другата е Сојот. Говорам за поглавијата конкретно 23 и 24. Тоа е друга тема, да, поглавијата, тука ќе одговорам. За и околу медиумите, например. За медиумите сметам дека состојбата не е добра и дека треба да се поправа. Еве директно ви одговорам. Зошто дозволивте такво кршење на медиумски права, на слобода на изразување, затварање на медиуми, газање, буквално газање. Јас кажав и ја веќе повторам. Мислам дека партијата мора да е отворена кон сите медиуми, да прифаќа да дебатира, да прифаќа да учествува на сите медиуми без разлика како ги цени медиумите. Да, едно време не доаѓав така и нас. Дори затоа се изненадив пријатно. Точно. И кој ја води таа политика? Па нема некој одреден центар, но мислам дека таа пракса не е добра и мислам дека треба секој политичар кој што е одговорен, без разлика дали е власт или опозиција, да одговара на прашања на новинарите, затоа што тие се прашања на јавност, не се прашања на новинарите. Што не можете да му простите на Груевски? Јас и сега дојдов и ќе продолжам да доаѓам затоа што сметам дека тоа е благодарам, за сметам дека тоа е една демократска вредност која што сите треба да е. И тоа е добро на патот кон Европската унија. Што не можете да му простите на Груевски? Па не мислам дека треба да говориме на начин дали нешто било кому можам да простам или за било што да му се заблагодарам, сепак тоа се ни професионални односи. Никола Груевски беше долго премиер на Република Македонија, имаше и свои успеси, свои неуспеси.
од една временска дистанца, секако дека ќе се цени неговата работа, сега е премногу скоро, има премногу актери, има премногу пристрасност. Јас лично мислам дека тој генерално добро ја извршуваше својата работа и направи добри работи за Република Македонија. И овде сте сериозен, претпоставувам, не се шегувате така. Не, многу сум сериозен и сметам дека во одредени сектори... Например, што добро направи? Па, сметам дека во сектори како што е економијата, државата напредуваше многу и тоа е нешто што е за поздравување, што во МРДПМ планирало... Ајде, ереске на ваша тема економија. Да го... Што напредуваше економски државата? Па, да речеме... Освен што не задолживте со Скопје 2014. Во 2006 година имаше скоро 39% необработеност. Во 2016 година имаше 22% невработеност. Јасни само не повод толку невработеност. Во 2006 година странски инвестиции немаше. Во годините кои што следуваат дојде бројни инвестиции кои што сите ги гледаме, кои што нема потреба да ги браме една по една од зоните. Борете. Кромберти, Шуберт, Ван Хол, Джонсон Мети, Джонсон Контролс. Мислам дека е непријатно ова када... Не, воопшто не е непријатно. Па можам да ви набраме едно 30 инвестиции кои што дојде во Македонија. А сте биле да ги прашате, треба да сите колку плата взимат? За жал, во овој момент нема дојдено ни една странска инвестиција. Не, ако не се лаќа. Па ја не сум видел ни една да почнала да гради и да работи. Напротив, спомнавте задолжување. Имаме 600 милиони задолжување, 500 со врзница и уште 100 дополнително задолжување, кое што и се случува на Република Македонија. Дополнително, растот за 2017 година е само 0,5%, иако беше проектиран многу повисок. Инфлацијата е преку 2%, иако беше проектирана на 1,5%. И владата направи целосно промашување во креирањето на буџетот, што прво мораше да се коригира собранински, но второ, многу побитно за граѓаните, мора да се коригира финансиски и тие дупки треба да се покриваат со задолжување. Имаме сериозен пат на индустријското производство и особено сериозен пат на градежништвото. Сметам дека за сега, така? Да, сметам дека е одлично тоа што владата има сериозен фокус на... Не прашам само зашто... Само да завршам реченицата, помеш. Сметам дека е одлично тоа што владата има сериозен фокус на меѓународните односи на Република Македонија. Но мислам дека економскиот дел во владата ништо не работи, да бидам директен. Да ве прашам само зашто се задолжува владата? Па треба ви прашате нив како можам ја да одговорам зашто владата. Тие велат за да се раздолжат. Па мислам дека тоа е една логика која што колку не задолжи вашата владеачка гарнитура? Мислам дека се познати податоците за јавниот долг. Да ве потсетам, ВМРДПМ беше политичка партија која што предложи додека јас бев пратеник да се ограничи долгот на 60% и исто така да се ограничи дефицитот на буџет на 3% во устав. Сумите дека од Македонија, но за жал немавме консензус со се. Сумите дека се изнесени од Македонија, не знам колку милиарди евра. Ги толкувате како спекулација или? Апсолутно, мислам дека е смешно да зборуваме за милиарди изнесени од Македонија, а за тоа никој да нема евиденција. Ако е толков економскиот раст како вие што видите, зошто ние во нашиот џеп не чувствуваме подобрување на економскиот стандард? Тоа е индивидуално. Јас да ви одговорам директно, не сум задоволен на кое економско ниво е Македонија во моментов. На мислам толку дека странски инвестиции што ми баравте половина час време да ги редите да не сте задоволни. Мислам дека треба иронизирам се разве. Не, ве разбрав и ќе ви одговорам. Мислам дека животниот стандард треба да е многу, многу поголем од овој што е сега. И во таа насока ја стимулирам владата да работи во овој дел. За жал, не гледаме дека работи. Беше ветено 30.000 денари просечна плата. Беше ветено нови странски инвестиции, нови домашни инвестиции. Ние 2017 година вие ветувате 8 милиарди евра инвестиции, имавте ветување. Ви текнува? Во однос на економијата можеме да се споредуваме со СДСМ која сакаме. Па тие се пола година се на власт, ќе кажеме на работа. Ваши директори да работат. Ќе кажеме на работа. Поврзано, повторно, ќе се вратиме на некој начин на името. Владата вчера одлучи да го промени името на аеродромот и на автопатот. Тоа го коментирав, нема да го коментирам. Но она што граѓаните познаваат многу добро. Треба да коментирам и оно што Ордановски го пишуваше денес, да. Може слободно. Но она што граѓаните го знаат многу добро е дека владата на ВМРО-ДПМ успеа да изгради нова терминална зграда на Скопскиот аеродром, да го реновира Охридскиот аеродром и да го изгради делот од автопатот кон Грција кој што не беше изграден. Се надевам дека оваа влада ќе изгради барем еден нов автопат и уште некоја друга железничка или друга инфраструктурна линија за да може да се ги крстат како сакаат. Вака ќе останат само луѓе кои што сакаат да се повеќе кумови од колку градители. А па и вие не бевте лоши со комството. Да не ве потсетам Минта Трети, Мајка Тереза, Јордан Бијалков. Нека изградат нешто и нека го крстат што градите, што мислат дека треба. Николски, што изградивте? Слушаме промашени дела. Па мислам дека цела Македонија гледа. Освен Скопје 2014 и што гледам дека е поплавен археолошкиот музеј, не знам што е изграден.
Ако вака не се гордеете со ринги шпилот и со панорамски тркала. Мислам дека сте некоректен со коментарот. Се обидувам да видам циничен. Да тргнеме да пројеме колку патишта, канализациони и водоводни мрежи се изградија низ Македонија. Супер. И тоа го чувствуваат граѓаните на кои што им служат. Само тоа да тргнеме. И ако направиме споредбата, мислам дека е неспоредливо. Видете, треба за една работа да сме јасни. ВМРО помани имаше грешки. Но не случајно ВМРО да помене толку долго ја добиваше. Треба да ве повикам повторно и да говориме малку за економија, бидејќи немаме ич време, а морам да ве прашам за законот за јазици, како ќе делувате. Тоа е законот за јазици кој што вие во 2008 со дуи го донесовте, во 2011 направивте уште една измена околу она дека не менувате ставови, автентично толкување на закон за амнестија се договоривте со дуи така натаму. Како со овие 35.000 амандмани? Да, има цел тие 35.000 амандмани, не се случајно поднесени. Ние три пати пред да ги поднесиме, побаравме од... Вие знаете дека тоа е блокада сега. Да, апсолутно. И кажувам зашто се случи блокадата. Добро. Ние три пати пред да ги поднесеме, побаравме да се формираат работни групи во кои што ќе учествуваат представници на ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ, експерти, МАНУ и кабинетот на председателот, во кој што ќе изработиме закон кој што ќе е во рамки на уставот. Овој закон сметаме дека е неуставен, сметаме дека раѓа поделби во Република Македонија и дека не им користи ни на македонците, ни на албанците. Ако ние сакаме да градиме едно општество во кое што ќе живееме сите, не смееме да носиме решенија кои што ќе бидат на штета на било кого. Овој закон е на штета на добрите односи помеѓу македонците и албанците и верувајте, не им користи и на албанците. Јас сум против тоа мнозинството да го мајоризира малцинството, но исто така сум против малцинството да го мајоризира мнозинството. Сум албанскиот јазик да го употребуваат албанците, но не сум албанскиот јазик да се наметнува на оние кои што не го зборуваат албанскиот јазик, затоа што тоа е веќе наметнување, не е право. Ние сме спремни да седнеме и во едни работни групи да издискутираме законско решение кое што ќе е во рамки на уставот и кое што би го поддржале. Доколку нема спремност од владеачкото мнозинство, гледаме дека нема, ние ќе ги користиме формите кои што ни стојат на располагање, впрочем ова форма која што ја користиме не се користи првпат и не ја користи првпат ВМРО-ДПМНЕ. Само не ве слушнав, извинете, ќе делувате како една партијничка група или нема веќе да делувате како? Затоа ќе донесат одлука органите на партијата, се уште немаме. Требаше да почнеме порано со економијата. Ви благодарам што бевте дел 24 анализа, бидејќи сте веќе сте отворени и добро сте совладале таа материја дека треба да се отворите кон медиумите. Се гледаме повторно. Ќе ми биде задоволство секогаш кога ќе ме благодарам. Овде завршуваме и ви благодарам што не гледавте. Останете со телевизија 24.